Здраво на сите, добре дојдовте во Daily Vlog. И сега се миев, сега да видам нешто тука на интернет, views, едно друго, субскрајбери. И е време да продолжиме со Daily Vlogот. Јас бев малце излезен надвор и се вратив. А сега ќе излезам пак надвор со другари да играм. Се чудат луѓе со мене што се дешава, пошто прв пат вака по пат си влогам. Ено ги другари, сега ќе прекинем, пошто не знам дали сакаат да се во влог. Овде има избришани делови, затоа одеднаш се појавив дома без да најавам. Сега одиме кај Рики. Рики! Еве го Рики. Ова малетна. Се плашит, не знам зош. Е, него го гледате. Еве го Рики. Меѓутоа да не го плашам сега многу. Малина, ево. Имаме го тука кафезот. Ќе земам, ќе му подзачистам малце. Ево му е храната, пред другите му се излетани. Сега треба малце да го средиме, да го исчистиме, па да видиме како сето тоа ќе изгледат. Па ајде да почнеме да го чистиме на Рики. Моето омилено нешто. Да. Тоа е мојот лаптоп кој е поврзан со мониторот. И овде си користам као тастатура, овде ми е мониторот, овде имаме еден џојстик, овде имаме глупости, телефонот на баба ми, не знам ништо врат овде, маската за подвода, веб камерата, слушалки и нешто од напред. Сега да си отворам јас овде да видам шо имат. Ненадејно во влогов ми дојде Дарко, што сигурно некој имате 100 години видено. Еве го. Е, сум јас. Дарко. Имаше почнато лајв стрим. Така? Да, има почнато, ама имавме проблеми со звукот и го избришав и ништо не се разбираше. Ела надвор ќе одиме. Па, Ви кажував дека има апдејт на GTA и ќе правам GTA 5 видеа наскоро. Јас видов кај мене стримом пишеше дека 0000 секунди трајт, дека воопшто не трајт. Да, нешто ќе стегнам тоа е проблем некој. Кај мене не се појави тоа, ама на другиот канал ми се појави, на тој што не го користам. На тој што го користам само за видеа, кажувам. Сфатив. Значи, као што влеговме во видео, сега е време да го одјавиме и да излеземе од ова видео, односно од овој прв Daily Vlog на каналов. Иако беше краток и не беше сниман баш цел ден, и тоа нема врска, не е во можност да снимам многу. Меѓутоа, ви ветувам дека ќе имат, дури е Дарко сега тука, Дарко тука е 15 дена, што значи дека ќе имат уште некои два-три Daily Влога со Дарко. Па ќе изедитират некој видео Дарко и така ќе е интересно, ќе се зафркаваме. И е. Да, сатот е 1 и нешто. Наутро, сако, наноќе. До сега едитирав тоа што имав снимано преска. И се уморив многу и сега уште крајов да го снимам, па утре ќе го додам во проектот. И видеово го гледате на 19-ти, што така, на 19 јуни. И, ја. Па се надевам дека ви се допадна овој влог. Доколку ви се допадна, оставете лајк, доколку не, дислајк. А ние се гледаме во наредно видео. До тогаш, поздрав!